Отварам седмата седница на Државната комисија за спречување на корупцијата. Констатирам дека на седницата се присутни пет члена на комисијата, со што истата може полноважно да одлучува. За денешната седница го предлагам следниот дневен ред. Под точка 1, решение за запишување на лоби организација во регистарот на лобисти, лоби организации и лобирање. Под точка 2, прашања и предлози. Дали има некој нешто да дополни во врска со предложениот дневен ред? Нема. Предложениот дневен ред го ставам на гласање. Кој е за, да гласаме. Констатирам дека предложениот дневен ред е усвоен со пет гласа. Преминуваме на точка 1. Решение за запишување на лоби организација во регистарот на лобисти, лоби организации и лобирање. Предметот беше распределен кај колегата Сервет Демири, кој во соработка со колегите од секретаријатот го работеше, затоа му давам збор на колегата Демири. Повелете, колега. Ви благодарам, заменик претседател на комисијата. Ве информирам дека до Државната комисија за спречување на корупција преку електронската платформа lobist.dksk.mk од Друштвото за услуги Прима Инкасо ДЛ Штип е доставена пријава за запишување во регистарот на лобисти, лоби организации, лобирање, барањето со број 091821/1 од 26.2.2024 година. По извршената проверка на потполноста на пријавата и проверка на исполненоста на условите од членовите 6 и 7 од Законот за лобирање, а со оглед на тоа што на поднесителот не му е суспендирано правото на повторно запишување во регистарот, поднесителот се запишува за прв пат во регистарот. Државната комисија утврди дека се исполнети сите законски услови и правното лице Друштво за услуги Прима Инкасо ДЛ Штип се запишува како лоби организација во регистарот на лобисти, лоби организации и лобирање. За претставници на лоби организацијата се запишуваат Стефанија Монева и Кирчо Монев. Лоби организацијата е регистрирана за вршење лобирање во следните области: економија, енергетика и правни консултации и услуги. Согласно законските услови на Закон за лобирање, Државната комисија ја уважува пријавата на правното лице Прима Инкасо ДЛ Штип, предлагам да се донесе решение согласно законските услови. Благодарам, колега. Дали има некој нешто да дополни во врска со предметот кој беше рефериран? Нема. Предлогот на колегата Демири го ставам на гласање. Кој е за? Констатирам дека предлогот е усвоен, односно Државната комисија за спречување на корупција, согласно одредбите од Законот за лобирање, донесе решение за запишување на предметната лоби организација во регистарот на лобисти, лоби организации и лобирање. Преминуваме на точка 2 од дневниот ред, прашања и предлози. Дали некој сака да земе збор по оваа точка? Еве, јас би кажал неколку реченици. Би сакал да истакнам дека ова е прв случај на лоби организација која ги користи можностите дадени со Законот за лобирање да се регистрира согласно законот. Иако законот е во примена повеќе од две години, ова е прв случај за тоа. Затоа би сакал да ги охрабрам заинтересираните физички и правни лица кои сакаат да се стекнат со статус на лобисти или лоби организации, да ги искористат можностите кои што им ги нуди Законот за лобирање и секако доколку имаат некои нејасноти, прашања, комисијата стои на располагање заедно со службите од секретаријатот да им помогне на заинтересираните субјекти. Дали друг некој бара збор? Доколку никој не бара збор, ја затварам седницата. Благодарам за присуството. Би оставил можност за присутната јавност доколку имаат некои прашања. Доколку нема, би ви се заблагодарил за присуството и се гледаме на наредна седница. Благодарам.